Велигденските празници се празнуваат масовно во Македонија. Православните христијани се подготвуваат неколку недели за овој најголем христијански празник. Се пости, се бојадисуваат јајца, се подготвува велигденска софра. Обичајот со првото бојадисано јајце децата да се поголат по обравчињата додека спијат за да бидат здрави и црвени, добро им е познат на православните верници. Се верува дека првото бојадисано јајце треба да се тргне настрана и да се чува до Ѓурѓовден, кога се закопува пред куќа, за домот да има берекет и да бидеме заштитени од град и громови. Во неколку градови првото бојадисано јајце се чува цела година, па се фрла преку куќата. Постои и обичај што е многу применуван на овие простори, а тој е со првото јајце и со здравец да се искапат сите пред да одат во црква. Во сабота навечер, верниците одат во христијанските храмови за да го прослават Воскресението Христово. Оние што постеле изминатите денови чекаат да се причестат, а другите пак да запалат свеќи и да се помолат за здравје, среќа и берекет. Свеќата според обичаите не треба да се изгасне додека не изгори до крај. Ова е празник над празниците, символ на победата на животот над смртта. Во раните утрински часови на Велики четврток се бојадисуваат првите јајца и со тој чин започнува славењето на празникот. Овие денови, се до недела, со велигденски украси и спремање на богата трпеза, сите христијански верници се подготвуваат за неделниот ручек, кога помладите доаѓаат на гости кај постарите.